Владко Миладиновски вели дека бројот на настапи во земјава, но и надвор од неа, од година во година се зголемува. 2018-та е веќе букирана со голем број свадби и семејни прослави, а во моментов Владко е во преговори и за неколку турнеи во подалечните земји. Тука сме ние вечни векови. Од година во година се зголемува бројот на настапи како во Македонија, така и надвор од неа. Владко Миладиновски е презадоволен од годината што измина. Се надева дека и 2018-та ќе биде доста успешна и исполната со ангажмани. 2017-та мора многу да се пофалам и почна со доста турнеи. Почнав со февруари месец бев Канада, па бевме неколку за Великден Швајцарија, неколку настапи Германија, Турција бев два пати и во 2018 и многу приватни веселби, значи морам да кажам дека бројот од година во година многу ни се зголемува, така да од 2017 сум презадоволен и знаците за 2018 се уште по-храбри, да речам, за од предходната. Владко открива дека во моментов има и неколку преговори за турнеи, конкретно за Австралија и Америка. Малце направивме ние пауза од 4-5 години, мислам, од Австралија, од некои наши причини. Меѓутоа, и ние, и менеджерите таму помислиа дека е вистинско време за да се вратиме, да направиме еден камбек, така да се надевам дека ќе се реализира според плановите. Покрај преговорите и плановите за овие турнеи, Владко вели дека веќе се резервирани и голем број датуми за свадби и семени веселби во земјава. Тука сме ние од пред Исуса на своја земја.